Повеќе од една година во здравствените установи е достапна вакцината против бактерија стрептокока. Според здравствените власти, истата заштитува од воспаление на белите дробови. Граѓаните велат не се доволно запознати со фактот дека постои вакцина која не е задолжителна и е бесплатна. Уште помалку велат се свесни за последиците кои може да се појават како резултат на бактеријата. Оваа вакцина постои, меѓутоа луѓето не знаат. Потребно е да се информираат со сите користи, предности што ги пружа оваа вакцина и да луѓето да бидат информирани и да се заинтересираат. Вакцината е бесплатна, не се плаќа. Јас лично можам да ви кажам дека се вакцинирав, зашто 4-5 пати со ред прележав пневмонија и не сакам веќе да ризикувам. Така да и деца и возрастни кои што се со слаба здравствена имуна одбрана, пожелно е да си се вакцинира. Лекарите велат дека е пожелно луѓето да ја примат вакцината, за да се заштитат од бронхит, воспаление на белите дробови и на увото. Тврдат дека вакцината против стрептокока е безбедна и не предизвикува никакви последици. Секоја година во Македонија се регистрираат по околу 2000 случаи на бактериска пневмонија, а речиси 1000 деца заболуваат од воспаление на увото, што е последица токму на бактеријата стрептокока. Најчесто таа бактерија предизвикува како компликација воспаление на белите дробови и пожелно би било деца, па и возрастни луѓе, па и оние што имаат намален имунитет да се вакцинираат. Последиците од едно воспаление на белите дробови може да бидат и големи, а вакцината е доста квалитетна, доста се користи во светот и би сакала да апелирам посебно до родителите кои што имаат деца кои што им прележале воспаление на белите дробови, пневмонија и оние што се возрастни лица во третото доба лица да си се вакцинираат, да се заштитат од можноста да добијат пневмонија од оваа бактерија. Според планот на здравствените власти, оваа вакцина се очекува во 2018 година да влезе во редовниот имунолошки календар.